Студентите во светот дебатираат за вештачка интелигенција, додека македонските студенти се уште немаат ниту пристојни студентски домови. Незадоволство има, но наметнатите поделби по етничка и партиска основа создаваат апатија. Резултатот е застрашувачки, масовно иселување. Како може тоа да запре, во зошто разговараме со Бленди Ходаи, поранешниот средношколски лидер, а сега студент, но и натаму активист кој се бори за младите. Добре дојде во зошто за Бленди Ходаи. Бленди, последен пат кога разговараме, размислуваше да заминеш на студии во странство. Тогаш уште беше нели средношколски лидер, но остана тука, студираш на Филозофскиот факултет во Скопје и продолжи да се бориш за правата на младите. Зошто остана? Па, тој период кога заврши со средно и со моите активности како лидер на Сојузот на средношколци тогаш, многу размислував дали треба да одам да студирам у странство, односно у Университетот во Лјубјана, у Словенија, или треба да продолжам тука да студирам и да продолжам со моите активности. Цело лето на тоа размислував што е најдобро за мене како млад човек. И одлучив да останам тука, од причина што се надевам дека тоа што размислев тогаш, во моментот кога ќе останам тука, би можело уште да продолжам со моите активности, да давам некој дополнителен придонес кон обществото, заради тоа што јас верувам на тоа што ние како млади, како граѓани во државата треба да дадеме придонес кон подобрување на земјата, не само да критикуваме. И тоа беше една од причините зашто одлучив да останам, да студирам тука и дополнително да се бавам уште со активизам и со цел да се подобри високото образование. Ако пред неколку години се занимава со правата на средношколците, сега фокусот на мене и на другите активисти што сме заедно, работиме на подобрување на квалитетот во високото образование. Да, основач си на форумот за образовни промени. Почна да работиш на обединување на студентите. Како што прочитав, еве ке цитирам, велиш дека ако сакаме да постигнеме нешто, да промениме нешто, во нашата земја треба да се бориме сите заедно, без разлика на верската и етничката припадност. Како е можно тоа во една ваква поделена држава? Нашето поделеност е само политички. Односно, вие може да гледате дека има социјална кохезија помеѓу политичките елити, но има поделеност помеѓу граѓаните, поради тоа што тоа му одговара на политичките елити, односно му одговара народот и граѓаните да бидат поделени, за тие да продолжат да бидат нели на власт и да земат гласови од токму од поради тоа поделено што го прават како политичари. Ја цврсно верувам и од деновите како средношколски лидер, па и до ден денеска дека за некои одредени теми ние како граѓани воопшто не треба да бидеме поделени, пошто тие теми не опфатат сите нас. Се теми што секој граѓанин ги има тие проблеми, не дека некој албанец нема проблем со квалитетното образование или некој македонец има друг проблем што не може да се најде на некој заеднички јазик. Затоа идејата е секогаш да бидеме да се здружиме заедно кон подобрување на некои идеи и цели што ние ги имаме. И тоа е многу е, мислам дека нашите младите генерации, што сме новите генерации, односно можеме да го реализираме тоа. И во наредните 10-15 години верувам дека тој јас што постои моментално етничкиот, верскиот јас, тоа нема да постои после 10-15 години. Да, но спомена младите албанци и младите македонци практично не се разбираат меѓу себе. Зборуваат на англиски јазик. Нели, многу млади албанци не знаат воопшто македонски. Македонците не учат никаде албански јазик, го нема. И покрај сите промени, нели, закони за јазици, не го знаат.
првенствено нема комуникација. Да, нема комуникација по тоа што самиот систем го има создадено една идеја што младите треба да бидат подредени. Видете, вие, например, во образовниот систем, во средното образование, ви имате едно училиште што е подредено во две згради за да ги подели албанците и средношколците што се албанци и македонци, за да не се карат. Овие се некои решенија што тие што раководат со Обшината и со Министерството за образование и наука ги имат воведени, што се многу краткорочни. Моментално ќе го решат проблемот за да нема некоја да не се тепат, да нема тепачки, но у долгорочно не ни помага нас како држава. Тоа мислам дека од другиот дел од приказната може да видите дека еден од причините зошто уште имаме стереотипи, меѓусебни стереотипи албанци и македонци е токму поради тоа што во моментот кога ти немаш контакт со другиот, нормално е да криеш такви стереотипи. Значи, ова со научење на јазици, тоа може да се направи во моментот од двете страни, во моментот кога ќе има повеќе контакт од двете страни. Јас верувам многу на тоа дека јазикот многу полесно го научиш кога си цело време на контакт со некој што припаѓа на таа група, односно да одиш на училиште да учиш граматика од албански јазик или од македонски јазик. Затоа еден од начините како тоа може да се подобри меѓусебната комуникација и на учење на македонскиот, но исто така и на албанскиот јазик е кога нема да бидат поделени од самиот систем, да му се наметнува дека мора да бидете вие поделени, и кога тоа нема да постои тоа поделеност, тој ѕид што постои, нормално ова прашање што ми го поставивте нема да го дискутираме дополнително. Филиш, прво во форумот ќе се зафатите со најголемиот проблем, квалитетот, тоест неквалитетот на образованието. Како ти самиот го гледаш веројатно сега на факултет? Тоа што може би го дефинирам високото образование во последните 10 години е тоа што имаме неквалитетно, имаме нетранспарентно и високо образование со многу афери што сме ги имале во последните години, нели? И тоа што нашата идеја што како млади, како студенти треба да не критикуваме само, туку да седнеме и да видиме на кој начин би можеле ние да го подобриме образованието. Имате предлог? Нашиот предлог е многу радикален. Е тоа што веруваме дека во наредните 10 години треба да кажеме дека во високото образование, односно не само во високото, пошто не е само таму проблемот, туку во образовниот систем да можеме да правиме радикални промени, каде што нема да се вмешат политичките партии, смисла било која политичка партија што ќе биде на власт нема да каже дека овие нема да ги прифатиме, овие ќе ги прифатиме. Значи да се креираат образовни политики од експерти што се занимаваат со образовните политики и тие да со тие образовни политики да постои целосен национален консенсус од сите страни и веднаш да почне со имплементација од тие реформи. Во моментот кога ќе има таков консенсус, верувајте дека нема да биде возможно некоја политичка партија да дојде и да вика оке, не ми се свиѓа ова што е почнато, нема да се направи, ќе почнеме нешто ново. Пошто цело време... Но политичките партии ги носат одлуките. Тие треба да направат консензус. Да, тоа викам, дека еден од проблемите е што многу реформи се почнати и за да го видиме каков е резултатот на тие реформи, вие морате во образовниот систем да чекате 10 години, да видите каков резултат ќе ви дава. И од искуството што го имаме во последните 30 години е што различни политички партии имаат почнати различни образовни реформи и кога другата политичка партија ќе дојде на власт, за инаед ќе каже... Не ми се свиѓа ова, ние знаеме како да правиме реформа, ние ќе почнеме од почеток. И за 30 години, затоа сме цело време одиме вака на се вртиме у круг. Што е најголем проблем? Па најголем проблем е што веќе тоа што образовниот систем го нуди не е воопшто важно за младите. Значи, тоа што сите тие вештини што ги земаме во образовниот систем воопшто не ни се потребни во пазарниот труд. Тоа е едниот проблем. Значи, образованието не ни спремна нас да се вклучиме во пазарниот труд. Тоа е првото. Второто, што влијае исто така во неквалитетното образование, исто така што
воопшто образованието не е во тек со модерните и технолошките развој што се моментално. Вие видите колку назад сме со дигитализацијата на и во образовниот систем, но исто така и во државните универзитети. Уште користиме хартиен индекс, да одиме цело лето да ги најдеме професорите за да ни дават подпис во индекс и да ни стават оценка, што е жално во 2024 да се дискутира за вакви теми. Во светот се зборува за вештачка интелигенција во моментов, ние зборуваме дали има топла вода во студентските домови. Како објаснуваш тоа што младите како да се посадна работа на агендата на политичките партии? Ќе бидеме сведоци сега за време на изборната кампања што тоа младите се иднина се користи само како политичка флоскула. Зошто? Поред тоа што додека тие политички лидери и кандидати за пратеници ќе викат дека младите се иднината, тие млади што се вклучени во политичките партии трчат низ улица, низ град за да стават постери на овие што треба да се изберат на како пратеници. Ако младите се иднина, тогаш младите треба да бидат дел во институциите што донесуваат одлуки. Значи, младите треба да се кандидират за пратеници што ќе донесуваат одлуки за младите. Младите треба да бидат вклучени исто така во институциите, да раководат со институции, да се покажат дека имат капацитет. Што имаме видено во изминатите години е во ниту една институција вие немате воопшто немате некој министер или некој министер или некој директор на агенција што е млад и што ќе му се дава шансата да покажат нешто. Младите се незадоволни, нели селувањето е првиот и многу тежок доказ за тоа. Но дали повеќе сакаат со кафе или пијачка да дискутираат и критикуваат, а од друга страна се апатични, ништо не прават, или има потенцијал за овие промени за кои зборуваш? Се да бидам искрен, младите во последниот период се многу апатични. Цело време зборуваме со другари, друштво во кафе, дека ова не чини, ова треба да се промени, но кога треба да делуваме, многу мал се наброј тие млади врсници, што би се бореле за решавање на некој проблем. Не знам дали еден од причините од тоа што цело време зборуваме и правиме истражување во форумот за образовни промени е што еден од причините зашто младите се апатични е тоа што тие веруваат дека ако би се вклучиле во некоја организација да се борат против нешто, односно да се борат за да решават некој проблем, тие веруваат дека ништо нема да се решава. Такво мислење имаат поради многу случувања што сме имале во државата, каде што воопшто институциите не се покажале толку ефикасни за да решават некој проблем што младите имат. И тоа мислам дека би било многу добро и да апелирам преку овој подкаст што треба младите повеќе да бидат авангарда, да се радикализираат во смисла да бидат многу погласни за нивните права и нивните барања што ги имат кон институциите, зошто поради тоа што институциите се во таа позиција да им служат и на граѓаните и на младите. Тоа им е идејата зошто тие постојат. Идејата е што ние што повеќе треба да бараме од нив, да поставиме барања за да ги решават и да ги исполнат тие барања. Додека ако, например, ако седнеме само на кафичи и збориме дека ова не чини, ништо нема да се смени. Туку треба да се трудиме, да бараме и да бидеме многу гласни. Не само да протестираме, значи кога викам да бидеме гласни е тоа што вие можете добро да го артикулирате еден проблем и многу добро да го артикулирате решението што вие го барате и да им го презентирате кон институциите. Тоа значи да бидете гласни. А додека ова другата опција што веќе и вие го спомнавте, додека ако седнеме на кафе воопшто ништо нема да се смее. Дали и лично се обидуваат да те обесхрабрат? Зошто ти е се во ова бленди, па ти си паметен, ке направиш добра кариера, зошто трошиш време, што ти е гајле за другите? Да, сум имал такви случаи, но исто така и закани за време на мојот активизам, поради нели тоа што говориме многу јасно и за корупција, говориме многу јасно и за различни случаи што треба да се говорат, но едно е јасно што јас верувам многу во моите идеали.
ти идеали се дека првото што во почеток го кажа дека ние како млади граѓани имаме должност да се потрудиме да ги подобруваме некои работи во нашето општество. Второто е што јас верувам дека треба да имаме квалитетно образование, заради тоа што образованието е еден од причините зошто имаме многу други проблеми во општеството, токму поради неквалитетно образование. Затоа јас се борам за да имаме поквалитетно образование. Овие идеали јас воопшто никогаш нема да ги сменам, иако после 10-15 години ќе бидам во некоја или друга држава или во некоја позиција што може би ќе имам повеќе влијание кон креирање политики, да кажам, никогаш нема да ги сменам, поради тоа што тие се на некој начин ме идентификуваат како бленди. Тоа што сите ме знаат што цело време кога мислат на мене, мислат на некој што се бори за подобро образование и подобар стандард за младите и за студентите, и на некаков начин ако нема да се бавам со овие проблеми, нема да се фокусирам толку многу, некако ми се изгуби тој идентитетот, персоналниот идентитет што го имам во себе. Дали тоа значи дека се гледаш себе си како политичар? Моментално воопшто не гледам од овој политички хаос што постои во државата, воопшто не гледам да бидам дел од нешто такво, но во иднина воопшто не го исклучувам можноста може би да бидам дел, да бидам некој политичар што ќе му служам и на граѓаните, но исто така и на младите за овие битни прашања што сеа заедно се дружиме и заедно се бориме. И за крај ги спомнавме изборите и кампањата. Гледаш ли во некоја од политичките партии конкретна понуда решение за проблемите на младите? За жал, не. Постои една дихотомна реторика во политики, во понудите што тие ги презентираат. Едната е што се занимава цело време со окинување на неколку договори, преспанскиот договор и другите. И другата страна се занимава со Европската Унија, со нели вклучување, започнување на преговорите. Двете страни воопшто не се понуди како да се држат младите во државата. Едната воопшто не е начин како да се држат младите во државата, и другата да викате вие дека со вклучување на Република Северна Македонија во Европската Унија како членка во Европската Унија ќе се вратат младите, тоа воопшто нема сенс и не е логично. Поради тоа што вие имате две примери, го имате Хрватска и Бугарија, две европски земји, во моментот кога тие станат членка на Европската Унија, бројот на млади што се иселија во други европски земји беше двојно повеќе од што беше порано. Поради тоа што тоа му се олеснуваше целата тоа движење што би може да одат на други земји. А причината зошто тие се иселувала и во моментот кога тие стана, тие две земји, Хрватска и Бугарија, стана земја членка, е поради тоа што никој од Европска Унија нема да ти доаѓа тука да ти прави промени. Никој од Париз или Белин нема да ни дојде тука да ни го прави Скопје Белин или Париз. Благодарам за разговорот. Многу се поканам. Слушајте не, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube и Apple. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи.